Не е патриотизам пљачкање на народот. Патриотизам е тоа што ќе го направиш за граѓаните на Република Македонија. Колку услови ќе им создадеш за живот овде во државата. Патриотизам е дали ќе ја развиваш Република Македонија подеднакво и секаде, или само тоа ќе го правиш во центарот на Скопје преку глуп проект Скопје 2014, кој што само значи земање на проценти во џебовите на Груевски, на Мијалков и на партиите што се на власт. Во делот на образованието мора да направиме темелни и сериозни реформи. Да направиме сѐ да го вратиме достоинството на просветните работници. Да им ги зголемиме платите за да бидат мотивирани да пренесуваат знаење на учениците. Да не ги правиме административни работници како што се сега, да пишуваат по дневници и програми, а малку да посветуваат внимание на просветниот процес. Заради тоа што на Македонија и се потребни вистински образовани и квалитетни кадри. Ние од Социјалдемократскиот сојуз, оваа реформа, која што значи можност да се купува диплома во трафика, не ја прифаќаме. Таа реформа ја уништува Република Македонија. Не прифаќаме толку многу часови за децата во училишта. Најавуваме намалувањето на бројот на фондот на часови и предмети што ќе ги изучуваат децата, заради тоа што само на таков начин ќе се подигне квалитетот на образование. Квалитетот на образование не значи печатење на книги по Кембридж. Тоа значи само печатење заради земање на проценти и ставање на пари во џебови. Да ја спречиме пљачката во Република Македонија. Да го спречиме егзодусот на иселувањето на граѓаните од Република Македонија. Да се избориме за младите во Република Македонија заради тоа што тие се нашата иднина. Сега е моментот кога вреди да се бориме за секој глас во Република Македонија, затоа што ова не е битка на двајца лидери и ова не е битка на две коалиции. Ова е битка на секој граѓанин на Македонија против криминалот и корупцијата. И затоа ве повикувам да одработиме храбро, без никаков страв, до 11 декември, а на 11 декември да излеземе масовно на изборите, да ги изненадиме криминалците во Република Македонија и да им покажеме дека нашиот глас е посилен од сѐ. Нашиот глас е посилен и од нивните украдени пари и од нивниот страв. Да им покажеме дека не се плашиме од ништо. И од тука, од Куманово, од Вера Которка, да започнат промените. Ве повикувам да го заокружите бројот 4 на изборите, затоа што тоа е број за промени, број за правда, број за живот во Македонија. Да живее Република Македонија!